Чешмите повеќе не се само место каде се гаси жета. Тие се вистинска инспирација за уметниците, а особено за Тоде Тасев кој нив ги изработува. Сигурно се прашувате зошто сме седнати покрај чешма. Но имаме многу добра причина за тоа. До мене е Тоде Тасев, кој ја изработил токму оваа чешма. Кажете ми, од каде оваа пасија? Ова многу интересна пасија и несекојдневна. Оваа идеја дојде пред неколку години. У наше село имаше прослава, отварање на чешма. И еден дел од таму потекнува, друг дел од одење по одмори, како идеја имам гледано на некои места и решив идејата да ја преточам у дело. Како ја изработувате оваа чешма? Еве, гледам специфични камења. Дали треба многу труд и енергија и посветеност за да се изработи едно вакво дело на некој начин? Па, треба доста труд и истрпление треба. Тоа се плочки. Ова е мојата прва чешма изработена директно на ѕид тука. Тоа се плочки, потекнуваат од мојот крај таму, од на татко ми од селото. Па решив да ги искористам. Прво се лепат плочките. Значи, ова се плочки или камења? Што е? Ова се плочки, се, да. Тоа се дел од некои камења. Ова е керамида тука искористена за... И прво се лепат плочките, фугите се пунат помеѓу плочките, после ако треба да се исчисти плочката, да е убава фугата помеѓу нив, се бележи фугата да се оцрта, после се лакира каменот. Да. Дали има посебна изработка на каменот? Па, претходно дали го обработувате некако? Па не, тоа е готова плочка, тоа сега зависи од дебелината. Едино само да, на пример, да се искрши или да се исече спрема обликот каде треба да се постави, да му се најде соодветното место. Колку време треба за да се изработи една чешма? Па, пошто одам и на работа, не е само оваа работа, за едно 4-5 дена ќе треба за една чешма да излепи. Готов производ, да. А колку чешми до сега сте изработиле? Па, со оваа работа почнав пред 3 месеци. Има изработено шест чешми. И пошто вашите чешми се разликуваат од останатите? Влечете ли мотиви од традиционалната селска чешма? Да, тоа е сигурно. И на почетокот го реков тоа, дека идејата е потекнува од тој собир таму. И со таа љубов што има спрема селото. И веројатно од таму целата идеја и емоциите. Со ова се надеваме дека жуборот на чешмата ќе продолжи, а овие камења уште долго ќе раскажуваат спомени. Чешмата и понатаму ќе остане место за пријатни средби.